Учениците од подрачното училиште Даме Груев од Свидовица наставата ќе ја следат во реконструирани простории. Долгогодишниот проблем со несоодветните услови за учење го реши општина Струмица, со средства од сопствениот буџет во висина од 2 милиони денари. Според градоначалникот Заев, и покрај тоа што ваквите зафати се под надлежност на Министерството за образование, по добиените дописи дека неговата реконструкција е предвидена за 2018 година, Општина Струмица со свои средства ги реализираше неопходните зафати, со цел непречено одвивање на образовниот процес. Променет е кровот, прозорците, подот со ламинат, санитарниот чвор и одредени други активности, каде што можеме веќе да заклучиме дека се обезбедени солидни услови за учење на децата. Вкупната инвестиција е од буџетот на општина Струмица, некаде околу 2 милиони денари, некаде 1 250 000 е кровната конструкција, ламинатот е околу 350.000 денари, санитарните чворови, плочките и сето она што е реконструирано, сето заедно е околу 2 милиони денари. Зошто ова го истакнуваме? Заради тоа што капиталните инвестиции се под Министерството за образование. Новинарите ќе ги добиете дописите како од 2012 буквално секоја година испраќаме дописи за исполнување на надлежноста на Министерството за образование. И еве, оваа година веќе конечно општина Струмица влезе со свои буџетски средства да ги направи неопходните реконструкциски зафати на самото училиште, заради тоа што последниот допис кој што стигна од Министерството за образование укажуваше дека најверојатно некаде околу 2018 година би дошло на ред ова училиште. Овие документи ќе бидат поделени. Ја истакнуваме оваа потреба не од аспект да водиме гола политика. Секој да ги завршува своите надлежности во секоја област е многу значајно, а најзначајно е кога се работи за нашите деца, за учениците. Задоволни од подобрените услови за следење на наставно-образовниот процес беа и родителите од оваа населено место. Истакнаа дека учениците заслужуваат настава во современи услови. А денес, со сите услови, како и сите деца што ги заслужуваат, благодарни сме на вас, градоначалниче, благодарни сме на целиот персонал, на тимот, на наставничките што ги водат нашите деца, на директорката и на сите кои денес се собравме да го одбележиме овој ден, да бидеме сите со наши деца радосни, бидејќи ова е посебен радост за нас и за нашите деца. Од изминатата година наставата во оваа училиште доцнеше, поради бојкотот од родителите кои не ги пуштаат децата на настава, поради лошите услови за учење. Градоначалникот информираше дека преостанува да се доврши изградбата на фасадата, со што целосно ќе биде реконструирано училиштето во Свидовица.